Мода Свети Николе обезбеди работа и надеж за сите 460 вработени. Фирмата, пред која во еден период застана голема неизвестност, полека се стабилизира и од денес работи со полн капацитет. Во овој момент имаме доволно работа за работниците што се во работен однос и двете фабрики работат со полн капацитет, се разбира, со намален број на работници. Има одредено заживување, одредени најави за некои нови нарачки од купувачите. Сепак, според Димитров, ова не значи дека ризик од намалување на нарачки нема да има доколку кризата повторно ескалира. Па во вакви услови на корона криза, никој не може да сигурно каже за колкав период ќе има работа, но пак ќе кажам дека никој не може на долг рок нешто да каже посигурно како ќе се одвива ситуацијата. Во контекст на апелите за вакцинирање на вработените, Димитров е со став дека вработените од Мода можат во било кој дел од работното време да се вакцинираат без при тоа да бидат оштетени. Ние го поддржуваме предлогот и на Министерството за здравство, па и овој повик на синдикатите, да што поголем број од работниците се вакцинираат. Се разбира, ние не може тоа да го наредиме, ниту имаме право да и наредуваме кој ќе се вакцинира, кој не, но би требало, со цел да се намалат опасностите од нови зарази и нови пикови на болеста, добро е сите да се вакцинираме.